Добро утро. Денеска се вклучуваме од Скопскиот аквадукт, кој што е прогласен за културно наследство од особено значење. На оваа тема разговараме со директорот на Управата за заштита на културно наследство, Ацо Костов. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро вам и на гледачите. Убаво утро. Убав простор кај аквадуктот. Мислам дека ќе стане и место култно понатам. Зависи од нашиот градоначалник и од интересот на јавноста да го ставиме во некаква подобра функција туристичка и за граѓаните на Скопје и останатите. Се надеваме дека тоа наскоро ќе се случи, а за почеток би започнале токму тоа што е новитет. Како што кажав, денеска сме тука за да зборуваме за она што неудобно се случи, а тоа е прогласување на аквадуктот за културно наследство од особено значење. Што ќе значи тоа всушност? Од особено, односно од исклучително значење. Тоа е највисока категорија и ја заслужува овој објект, кој што сепак е најголем на Балканот. Нема поголем по должина, зборам, некаде околу 386 метри, 16 метри некаде, предпоставува дека е висина и 4 метри ширина. Разни историски податоци, од периодите, нели, од римскиот, од Јустиниан и последниот од османлискиот. Веројатно и го користеле. Понатамошни истражувања веројатно и ќе ни дадат и нови сознанија, нови приказни за целиот овој објект. Негде водата е носена од озгора од Скопска Црна Гора, од Рамне. И објектот бил користен, да, користел во различни периоди. Тука ни е во близина и Скупи, населба римска, каде што веројатно предпоставката и таму е користена. Ние го викаме ова римски аквадукт. Има многу да се зборува. Приказни за него веројатно. 60-тите години после земјотресот, паднати се три арки, па обновени. Доживел санација во времето ова. Има оштетувања некакви, меѓутоа со елаборатот за валоризација и давањето на ова, да кажем, највисоко категорија, исклучително значење, ќе допринесе, веројатно и малце стратешки, нашата држава да се сврти кон културното наследство и да го използува на најадекватен начин. Зашто најдобра конзервација за објектите од ваков тип е кога тие се посетени и кога имаат сајбија. Користењето е најдобра заштита во секој случај. Така се зборуваше, се појавија и во јавноста гласини дека не само аквадуктот, туку има план за уредување на просторот околу аквадуктот. Е сега дел од населението е можеби малку исплашено од се она што се случува во градот, дека можеби тука ќе се случат и некои градежни зафати. Има ли вистина во тоа, односно дали ќе се урбанизира и просторот околу аквадуктот? Да, па целта и тоа е на заштитата. На некој начин да се вклучи во современиот живот, да не биде вака напуштено, јурија место. Сепак, треба да се освојат површините околу, кои што ќе бидат на некој начин тампон зона, односно заштита од узурпацијата. Со пристојни влезови, со јавно некакво приватно партнерство. Тоа сепак градот ќе одлучува како. Меѓутоа ќе престојат и проекти пред се за конзервација на објектот. Градежни зафати, статички зафати, каде што има оштетување, треба проекти за конзервација, некаде има слегнување на арките. Значи, обемна работа не очекува. Колку време би се задржале токму на конзервација и на реставрација на објектот и дали ќе го задржи изгледот? Интенцијата е да си го задржи својот оригинален изглед, да се поправат, односно да се конзервираат местата каде што се дерутирани ова делови. Идејата е да ја добие функцијата на поголема посетеност овдека и од граѓаните, со некакви пешачки патеки, велосипедски патеки. Ќе дава можности, ја мислам дека многу, во подоцнежниот период, од која ќе се конзервира и која ќе се стави во некаква функција.
поврзувајќи го калето, поврзувајќи го скупи локалитетот и чаршијата. Мислам дека ќе има една убава променада во целиот овој потек. Интенција ќе биде веројатно после пандемијава сите ќе излегуваме надвор, ќе бараме простори каде да го поминеме времето. Ова, како што кажавте и вие претходно пред да се вклучиме во програмата, е можеби најголемиот аквадукт на Балканот. Не можеби, е. 186 метри, нема подолг од него. Реков, едниот е од Диоклецијан горе во Хрватска и во Црна Горе има друг. Што има, можеби никој не дојаснути дали е од римско време, дали е од османлиско време, тоа допрва треба да се истражува. Па да, тоа е сепак ќе престои и понатаму како прашање, затоа што очигледно дека од римскиот период кога бил скупи на селбата, сепак не можеле од реката директно да пијат вода, сепак им требало пивка вода, предпоставка моја како архитект дека сепак е од тој период. Вие дадовте нели дозвола, одобрение како управа да се заштити аквадуктот. Има ли и други вакви обележја низ државата кои што чекаат на заштита? Видете, ја мислам дека ние имаме многу сме богати. Повеќе слојно е нашето богатство културно. Зависи многу од стратешките цели што владата, било која, у континуитет ќе го поттикнува и ќе го развива овој начин на, да речем, туризам, кој што може да ни допринесе многу, да имаме економски инкам од целава приказна. И не е само ова, сепак исклучителен, тоа е единствен, затоа е ставен во исклучително значење. Меѓутоа имаме ние и манастири, и цркви, и џами, и локалитети уште многу низ целата држава. Кога тоа све би се ставило во некаква мрежа на културно наследство кое што може да се посетува, па поврзано со образованието, со занаетите, со трговијата и угостителството, мислам дека би било од големо значење. Риковте, ќе го чекаме оној ден кога овде навистина ќе можеме да доаѓаме, да уживаме во природата и секако да се подсетуваме на историјата, меѓутоа со оглед на тоа дека се потребни големи зафати и реконструкции, кога за колку време би можеле да очекуваме дека конечно тука ќе се реставрира аквадуктот, меѓутоа и ова напуштено земјиште ќе биде урбанизирано. Ја се надевам у најскоро време. Еве апелирам дека ова е место, точка од која што може да биде да прерасне во култно место за градот. Поврзувајќи ги овие точки, зборам со старата чаршија, со музеот на современа, со кале, еден цел ланец на објекти каде што може да бидат многу интересни за јавноста, за туризмот. Може да допринесе многу. Има ли некоја проценка колку би чинала? Не можеме да предпоставиме, зашто конзервацијата е, како да речеме, доста скапа дисциплина, изискува доста пари. Доста пари. Меѓутоа се враќа брзо. Ние знаеме од нашиве соседни на Балканот, Средоземјето, дека ова е искористено до максимум. Потоа сами си ги враќаат парите. Финансирањето самоодржливи стануваат и носат и добар финансиски инкам и за државата и за оние што се околни. Тоа го знаеме, соседите ни се Грција, за Италија и да не збориме, тоа го прават и Хрватска. Така да ние сме сега на потек како стратешки ќе се однесуваме кон ова богатство. Уште некаде пред крајот на разговорот би ве запрашала и околу моменталната заштита од евентуални вандалски напади. Сведоци сме дека аквадуктот и претходно беше цел на вандалски напади, освен што самиот почнува да се распаѓа или поради временските услови, тука и човечкото влијание е застапено. Како ќе се заштити сега кога веќе е ставен под заштита? Кога е сега ставен под заштита, збориме на хартија, нели заштита, од исклучително значење, ингеренциите за овој објект од исклучително значење би биле на Националниот конзерваторски центар, каде што стручни луѓе, кои што веќе подготвуваат проекти, зборам предходните, конзерваторски центар Скопје,
прават проекти за конзервација и во догледно време веројатно и ќе доистражуваат што е потребно за една презентација соодветна на целиот овој простор. Никаде тука јас ќе ви заблагодарам за гостувањето и се надевам дека ќе имаме можност наскоро повторно да поразговараме за тоа како ќе се одвива целата постапка. И јас се надевам и работиме на тоа заедно и со градот и со институциите да го ставиме во функција и да биде на добробит на сите. Уште еднаш ви благодарам што се вклучивте во утрински брифинг. Молам. А ние се одјавуваме од Скопскиот аквадукт.